Во првиот собраниски и опозицијски ред неговото столче остана празно. Груевски мораше да се појави на ново судско рочиште за случајот на СЈО Тенк. По вчерашниот маратонски ден во судницата Груевски денеска со ливче, полно обвинувања за судиите кои според него веќе имаат подготвени пресуди за поднесените обвиненија против него. За екс-премиерот судењата се политичко судска хајка за да не се гледаат тактилните случувања. Вакви монтирани и политички судења не се паметат од почетокот на 20-тиот век, ни во турско, ни во српско, ни во бугарско, ни во комунистичко време. Даден човек и неговите соработници, заради политички мотиви, биде вака атакуван со толку многу обвиненија и истраги. Вчерашното рочиште траеше 11 часа. Освен од Груевски стигна критика и од Коалицијата за правично судење, од каде вела дека судот требало да избегне маратонско рочиште, за да може и одбраната и обвинителството да бидат подготвени и одморни за судска расправа, која продолжи денеска, само 13 часа по крајот на синотешното рочиште, без доволно време за подготовка за разгледување на доказите и сведочењата. Предупредуваме на фактот дека е необходно да се зголеми внимателноста при постапувањето на судот во секој сегмент од постапката. Особено, ако интенција е задржување на кредибилноста на целокупниот судски процес и поставување на стандарди за објективност и еднакво за сите. Вчера доцна навечер во судот се преслушуваат така наречените бомби. 8 разговори како докази на СЈО дека набавката на скапиот Мерцедес е направена по нарачка на Груевски. Тоа на М. На М. Е, добро, окей. А може да ми да, знам точно ако има шанса да ми го вратите проспектот за да го направиме кој што треба да не утнам нешто. Груевски пак смета дека тој е прв премиер во светот кој е обвинет зошто се возил со блиндирано возило. Бомбите на СДСМ ги смета за нелегално стекнати. Почни ли се наводите кои се слушаат? Значи ние од самиот почеток одлучивме да не ги коментираме овие креирани, фабрикувани, едитирани материјали. И од таа причина, како што видовте и вчера, не ги коментирав. Обвинетите Груевски, Јанкуловска и Ѓоко Поповски бараа сите докази да бидат прочитани целосно, но судот го отфрли нивното барање, а беа сослушани тројца сведоци од шестата управа.